На 16 јуни во понеделник започнува второто издание на фестивалот Лето на тетовската култура под покровителство на Општина Тетово, кој опфаќа различни културни настани кои ќе се одвиваат на повеќе локации во Тетово. Манифестацијата ќе биде отворена со настапот на нов оркестар од Тирана во Центарот за култура, за во вторник да продолжи во комплексот Арабати Баба Теќе со вечер на поезијата, монодрама и изложба на слики на тема тетовски мотиви. Во среда пак во Уметничката галерија во 18:30 ќе започне изложба на трудови, ебру и фотографии на професори од Турција, пошто во 20 часот во Центарот за култура ќе се одржи вечер на сериозната музика. Во Уметничката галерија во четврток Центарот за балкански студии ќе организира промоција на книга и изложба на фотографии, додека на Тетовскиот плоштад ќе се одржи првата вечер на фестивалот Шара пее. Истиот ден, 19 јуни, во 19 часот и 30 минути во Центарот за култура ќе биде прикажана драмската претстава Смрт на еден човек на Балканот во изведба на Драмското студио од Тетово. Следниот ден ќе се одржи втората вечер на фестивалот Шара пее, а сопрано концерт ќе одржи Екзона Гервала на Тетовскиот универзитет. Децата учесници на фестивалите Јаболчиња и Бледзат ќе настапат во сабота во 18 часот на градскиот плоштад, а час и половина подоцна ќе се одржи второто издание на Баскер Фест, за оваа вечер да заврши со Фете дела Мюзик на улицата Јане Сандански. Неделата е резервирана за гајранска средба, Косовска филхармонија и презентација на филмови од фестивалот Тиф Ода. Љубителите на рок музиката ќе можат да уживаат во настапите на неколку рок бендови во понеделник, 23 јуни, со почеток во 20 часот. Во вторник пак ќе се одржи премиера на претстава на Тетовски театар, додека во 20 часот на Тетовскиот плоштад ќе настапат тетовски тамбураши, Пралипе и Јени Хајат, пошто ќе се одржи и вечер на албанската песна, а ликовни уметници ќе сликаат на плоштадот. Манифестацијата Лето на тетовската култура ќе заврши на 25 јуни со промоција на новиот албум на групата Елита 5.